Темата ДУИ повторно ги спровоцира на јавни настапи СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Откако од владеачката партија ДУИ го обвинија дека со СДСМ посакува дестабилизација, а од СДСМ вратија дека ДУИ е таен коалиционен партнер на ВМРО-ДПМНЕ. ДУИ треба да одговори кој го работи сценариото со кое сакаат да ја доведат државата до дестабилизација. Нарачаните анализи, или како и да ги нарекуваат нивните памфлети за дефокус, од вистинските причини не поминуваат. СДС да не молчат и да не се кријат, мислејќи дека на никој нема да му текне да ги праша дали ги поддржуваат ДУИ во идејата за дестабилизација на државата или не. ДУИ се соголија. Признаа дека планираат протести и дестабилизација на државата. Затоа, доколку СДС веднаш не се оградат, ќе значи дека и сега, како и досега во власта, се само помал партнер за правење на криминал во режија на ДУИ. ВМРО-ДПМНЕ од првиот ден е во тајна коалиција со ДУИ, кој им обезбеди гласови за новите министерства, без кои не би можеле да формираат влада. Марија Митева нека го праша Мицкоски и да му каже која е цената и што се крие зад договорите што ги направија со ДУИ. Треба да каже дали овие манипулации за исплашување на граѓаните се дел од тие договори. Стои во реакцијата.